Денеска ми е задоволство во Воено-медицинскиот центар во рамките на Армијата на Република Македонија да објавам дека утре го формализираме и го објавуваме првиот конкурс за прием на нови 125 професионални војници во Армијата на Република Македонија, кој што ќе биде дел од вкупно 375-те нови професионални војници кои што треба да го зајакнат составот на Армијата на Република Македонија. Со тоа даваме придонес и ние на политиката на Владата на Република Македонија за создавање нови работни места кои што ќе бидат подобро платени. Целта ни е со ваквиот чекор, како и со зголемување на платите на воениот состав во Армијата на Република Македонија, да решиме три прашања. Прво, да ја зголемиме стабилноста и безбедноста на нашата земја. Второ, да дадеме шанса на младите луѓе во Република Македонија. И трето, да го продолжиме порастот, односно да ја продолжиме тенденцијата на пораст на платите, која што беше објавена овој јануари. Сакам да ги повикам сите млади луѓе до 25 години возраст со завршено средно образование, кои што веќе доброволно го отслужиле воениот рок, да се пријават на овој конкурс и да дадат шанса за својата генерација, да создадат шанса, но и да влијаат на зајакнување на составот на Армијата на Република Македонија. Покажавме и како влада и како луѓе кои што го водат Министерството за одбрана, дека ги памтиме и ги одржуваме зборовите и ветувањата кои што ги даваме, го засилуваме составот, ја засилуваме Армијата на Република Македонија, ги зголемивме платите на сите кои што се во служба на Армијата на Република Македонија, а сега работиме и на зајакнување на инвестициите во сите воени објекти. Дополнително, во следните 10 дена и официјално ќе го почнеме процесот на набавка на униформи и чизми, кои што долги години беа камен на сопнување и слабост на сите оние кои што работат во армијата. Целта ни е чекор по чекор да ги решаваме проблемите и целта ни е да ја подмладуваме армијата и да им дадеме шанса на младите кои што можат да придонесат. Сакам да истакнам дека службата во армијата не е само чест, не е само одговорност. Тоа е и голема шанса за напредување на обуки кои што ги реализираме во повеќе од 20 земји во светот, шанса за дополнителни школувања и шанса за професија која враќа и во смисла на шанси и во смисла на можности за понатамошен професионален развој.